Студенти од факултетот за туризам и бизнес логистика добили образование на факултетот на универзитетот, што се одржува на првиот интернационален гастрономски натпревар на Македонија 2016-та. Разговараме со нив, Александар Нацов, капитен на тимот кој што учествуваше на овој натпревар. Александар, како натпревар станува збор, како се одржуваше натпревар, како се представите пред ти како капитен на тимот? Значи, надпреварот беше прв интернационален гастрономски надпревар, организиран од Асоциацијата Гастромак од Скопје. Во главно беше за готвење на јадења. Имаше повеќе категории. Да се настапуваше во категорија за тестенини, за јадење од пилешко месо, за јадење од риба, национални јадења на модерен начин. Имаше во две категории, сениори и јуниори. Ние наставивме во јуниори, во категоријата Black Box и национални јадења по модерен начин. Тоа што рече дека добили показот сребрни и бронзи медали, зашто ќе проговорат и твоите колешки членки на тимот кој што настапуваше, меѓутоа, од каде се имаше учесници неки интернационален напредок? Значи, учесници имаше од Албанија, Србија, Румънія, Италия и от повеки други земји. Значи дека тие готвеа нивни традиционални некакви јади национални? Па, да, да. Во секој случај, како беше да бидеш на некој начин капитен на Вред Дан? Чувството беше многу добро. Јас ги организирав за работата и со така се консултиравме и додека работевме пред работењето. Така, сигурно била добра помошта, меѓутоа, колку се воволи помогна самиот факултет? Значи, да се заблагодариме на универзитетот, што ни ослободи кујната овде во Скопје, за да ги вежбаме ние таму јадењата. Ви сте дуриле од студентската програма во Скопје? Да, во Скопје, гастрономија, искрена и диететика, втора година. Да, добро, благодарам Александар. Ќе продолжиме со Иван. Обичам како е што студира во Скопје на насоката гастрономија. Ивана, ми кажете нешто интересно. Бронзен и сребрен медали. Да. Кој е повреден од двата според тебе? Од бронзените сребрени. И двата се вредни. Највредни, да. Јако се различни бронзени сребрени. Да. Тоа нема врска, и двата ни се вредни, баш ни се мили. Така, кога да очекуваме златен медал? Во секој момент. Во секој момент, да. Так. Е, сега да ми кажеш национално јадење, за него освоите бронзи. Да. Што готвевте? Па, за предјадење готвевме домат со модар патлиџан и тиквичка со кајмак измеѓу. За гладно јадење готвевме селско месо со гарнир везена пиперка полната со ориз, по-традиционално. И за десерт варена тиква, варена круша со мед, суво грозје, декорација саке. Кој пробуваше се като кој оценуваше? Комисијата. Би ја задоволна тоа што... Суди. Да, имаше некои критики, ама сите тие ние ги прифативме затоа што беа на еден начин и позитивни, иако можеме да учиме од них. Така, сите вас што сте во овој тим, сум ве видел до сега на настани кои што се организирани од факултетот за туризам и бизнес логистика, колку сето тоа што до сега имате како практична работа, практично ви помогнало за да дојдете до вакви резултати? Да, многу ни помогна, многу. Исто така и професорите им ни имат многу помогнато, имавме совети од многу професори и менторот многу ни помогна. Кој беше ментор? Дејан Методиевски. Дејан Методиевски. Така, дали следуваат некои други настапи на други надпревари? Да, секако планираме, значи во април ќе се одржува некој надпревар исто по гастрономија за готвење во Хрватска. Планираме да бидеме таму, да присуствуваме. Исто планираме и на некои други места, но за сега... Нека остане тајна, да ставиме нешто за друго. Благодарам. Ивана? И третиот член на тимот кој што освои овој признание на првиот интернационален гастрономски натпревар, Марија Денковска. Марија, и тебе како и Ивана и Александра сме те гледале на досегашните настани на Универзитетот Гоце Делчев, но мислам дека оно за што освоивте сребрен медал не го практикувавте досега на настаните кои што имате, но да добиете одредени намирници што не знаете што сте да направите нешто. Помнете да се покажаве најдобри, што значи тоа?
тоа значи дека имаме талент. Дека знаеме да се снајдеме во дадена ситуација во рок од 5 минути, да смислиме мени, цело комплетно мени, со предјадење, главно јадење, десерт. И сложни бевме едноставно како тим, се договоривме. Да им појасниме на нашите гледачи. Зашто станува всушност во? Што е тоа Black Box? Black Box категорија представува, ни даваат, организацијата ни дава една кеса со намирници, со одредени намирници. Тоа во момент не знаеме што? Да, не знаеме и во рок од 5 минути треба да склопиме едно мени. Така, беше предизвик тоа да се направи? Да. А тоа поголемо задоволство ни представуваше на нас како цел тим. Значи сега можеме ние да ви дадеме одредение на милиција и да очекуваме за 5 минути да смислите што ќе правите. Да. Тоа е добро, значи ќе се снајдете. И треба да те прашам колку ви значи тоа што ви имате како досегашна соработка со стручниот кадар на факултетот за туризм и статистика. Со оглед на тоа дека станува збор за специфичен факултет, не за веќе смерите на аутот, станува збор за нешто што наистина ќе треба веднаш да го работите и го работите веќе. Па тоа, јас мислам дека само одредени луѓе може да го студира, бидејќи треба многу голема креативност и посветеност на работата. Ние се спремавме па скоро една недела и психички, и многу му благодариме на менторот, продеканот Дејан Методиевски, искрено за тоа што голем мотив ни даде и доста беше наклонет спрема нас. Целиот натпревар се одвиваше со учество на луѓе од различни држави. Освен тие искуства што ги имате во врска со храната која што тие приготвува, дали значи нешто и тоа што запознавате други луѓе, други култури? Како беше атмосферата на самиот натпревар? Да, секако значи, се запознавме со повеќе луѓе, постари, искусни готвачи, ценети во својата област, се запознавме со наши врсници, споделивме искуства, разменивме контакти. Да не видиме сега проекцијата во некоја пеколна кујна. И неки на мода се на телевизија има постојано само емисии за готвење. Како го толкувате тоа? Зашто толку на емисии за готвење на телевизија? Тоа е убаво. Убаво? Да. Добро, зависи. За мене не било добро да имам водител на таква емисија, ќе добијам на килажа сигурно. Го споменавте продеканот за настава Дејан Методиевски, кој што бил и ваш ментор. Да. Кој се друг ви помагаше во цела оваа работа? Имавме голема помош и од професорот Нако Ташков, од тука и Небојша Вуковик. Исто така професорката Лимонка Арминовска и секако професорот Чедо. Знам дека некој од нив беше прилично строг кога на Плачковица имавте настрова. Да. Не се сеќавам кој. Се важат ли од строги судии кога станува збор за оценување? Не, мене лично ми представува поголемо задоволство да правам муабет со строги луѓе, односно строги, ама строги професионалци, неколку само да се издерат и... Так. Да. Покрај менторот Дејан Методиевски, имавме голема поддршка и од професорот Оливер Филиповски, од професорот Нако Ташков, тука ни помогна многу и Небојша Вуковик професорот, Лимонка Арминовски и професорот Чедо. И стварно, без нив, јас мислам дека не би ги постигнале овие резултати и многу сме им благодарни како тим. Каде се гледате во иднина во цела ова ситуација со вашата професија? Сметате ли дека има иднина за вас? Да. Има ли екзистенција од ова? И дали само кога ви прашање гастрономијата е работата за екзистенција или има и задоволство да се работи тоа? Ако нема љубов према таа професија, ништо нема. Ти си струмица? Да. Си сукала ли? Да, тоа ни е проблемот, јадето што бием направен. Бидејќи денес каретка може да се сметат младите што сакаат да се обадират за ово дена бар. Се спонира? Па да, ама ако го правиш тоа в любов, ништо не ти е проблем. Значи нас, мислам дека не сите тука, нас ни е страст да готвиме. Се суживуваме тука, која чинијата пред нас, ништо друго не ни интересува. Креативността, ја изразуваме преку... Да. Кујнат. Да, фактички готвењето е уметност на еден начин. Тоа треба љубов.
вие како гастрономи, ние гастрономи, ние како уживатели во еден тоа ќе ве барам. Ви благодарам многу. Благодарам и на вас.